Добро, на крај, пред фактите велат и боговите молчат. Резултатот на изборите е таков како што е. Победи ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата, Влен доби сериозен број на општини. Опозицијата, јас можам да зборувам за оној дел што е на СДСМ, освои најнизок ниво на гласови до сега, тоа се 125, 126 илјади гласови. И секој обид да се каже дека тоа е некаков добар резултат е погрешен, тоа е лош резултат што го освои СДСМ. Има повеќе фактори. Не велам дека тоа е само заради сегашната состојба, заради сегашното раководство на партијата. Тоа е едноставно хронологија на многу настани претходно, кои доведоа до ваква ситуација. Меѓутоа, сакам да на некој начин и ги кажам дека СДСМ е голема партија, СДСМ е голема идеја. Таа била формирана како едно движење во кое верувале многу луѓе и дека членството на СДСМ не треба да биде, да се разочарува, дека такви периоди има во животот. Меѓутоа, секоја криза е и на некој начин голема шанса да се сватат пораките, бидејќи тие еднаш не беа сватени очигледно пред година и пол на парламентарните избори, еве сега граѓаните ги повторуваат пораките кон нас. Значи дека треба да се направи сериозна анализа, малку да одлежи сето ова. Јас сум против брзоплети одлуки. Денеска гледате, има луѓе кои, не знам, бараат оставки, има луѓе кои не даваат оставки, има луѓе кои даваат оставки. Сите треба да ги оладат малку главите, малку да се смири целата состојба, да се земе здив, да се изанализира сериозно, бидејќи моето убедување е дека козметички промени не можат да резултираат со успех. Треба суштински да видиме што е она што сме го погрешиле, зошто граѓаните ни забележуваат, како да се поправиме.